Неизвесноста околу доделувањето на датум за преговори со Европската Унија ја зголеми ставањето на Македонија и Албанија во ист пакет. Меѓу европските лидери е јасно дека Албанија има уште долг пат што треба да го изоди, додека Македонија презеде големи чекори. Ако досега за најскептични земји се сметаа Франција и Холандија, сега се наметна Бундестагот како следното место за лобирање. Според експертите, постоело двојство и судир меѓу ЦДУ на Ангела Меркел и социјалдемократите, кои се втор помал коалициски партнер во владата. Хајко Мас и Михаел Рот отворено се залагаат Македонија да добие преговори, а ЦДУ и канцеларката биле малку поскептични во тој дел. Од друга страна, Европската комисија не стави во пакет со Албанија и тоа за нас е реален проблем. Според високи дипломатски извори од Брисел, Мија пред некој ден објави дека, за разлика од минатата година, главната пречка за стартот на преговорите овој пат е Германија, а не Франција. Според нив, Париз бил подготвен да попушти за датум во јуни или јули.